Во петок и официјално ќе се затвори есенската полусезона во Втората македонска фудбалска лига со натпреварот од последното есенско коло, кој ќе се одигра во Радовиш меѓу екипите на Детон Плочковец и Скопје. Зошто овој меч е важен и зошто и двете екипи силно ги посакуваат трите бодови од натпреварот во Радовиш? Домашниот тим кој го води штипскиот стратег Горан Здравков силно ги посакува трите бодови, со цел да може да преземи на седмото место, односно да го прескокне Осогово. А за да биде седми ќе мора да дојде до трите бодови против Пиратите од Автокоманда или пак да извлече реми. Во случај на пораз, Радовишјаните ќе бидат на осмото место, односно една позиција над бара зоната. Тимот од Автокоманда кој го води Александар Таневски ќе има предизвик да дојде до триумф, бидејќи во таков случај ќе се пробие на четвртото место, со реми или пораз ќе остане на петото место. Ако Пиратите во Радовиш слават, тогаш ќе биде четврти со 32 бодови или 4 минус од лидерот Охрид, па така тимот од Автокоманда ќе биде блиску до позицијата која води директно кон Првата македонска фудбалска лига. Од таа причина бодовите ќе бидат важни и за едните и за другите, а домашниот тим ќе биде послаб за најдобриот стрелец Сашо Дуков, кој поради жолти картони ќе го пропушти мечот со Скопје. Игор Иванов од Велес ќе биде задолжен да ја дели правдата на мечот кој ќе започне во 13 часот, а со кој меч ќе го имаме и конечниот излет на табелата во Втората лига.